Денес сме тука повторно во Кавадарци, делегација на нашата партија, Македонски концепт. Некни бевме во Ваташа, денес сме пред споменикот на Тиквешкото востание, да одадеме почит на жртвите, на мачениците на нацијата, кои се бореа низ вековите наназад за македонската слобода и македонската државност. Ние не правиме разлика помеѓу било каков окупатор, дали е српски окупатор, дали е бугарски окупатор или некој друг тип на окупатор, тој е окупатор на македонската земја и македонската вода. И ние сме должни да покажеме почит, но и да научиме многу од минатото, за да знаеме што правиме понатаму кон иднината. Да научиме од тие кои паднаа за Македонија и на чиј споменик денес се поклонуваме. Тиквешкото востание е едно од клучните востанија во македонската историја, кога македонскиот народ се крена против поделбата на Македонија пред Букурешкиот договор на три или четири делови. Македонскиот народ се спротистави на таа поделба, македонскиот народ побара да се исполни ветеното, Македонија на македонците, независна македонска држава, која ја остваривме после тешки маки и долги години, долги борби после тоа. Тек после Втората светска војна. Почит кон жртвите, поздрав до сите кавадарчани, целиот тиквешки регион, од мене лично и од Македонски концепт, се надевам дека не само на одбележување на вакви настани, ќе се видиме и на многу повесели настани, на победнички настани, кои ќе овозможиме победа на македонскиот народ и македонската нација. Ново од кабелскиот оператор Инел. Најдобриот интернет, што туку стана уште побрз. Зголемување на интернет брзините до 40% без доплата.